Имам две прашања. Едното прашање е до секторот за животна средина и се однесува за паркот, мега паркот во Ѓорче Петров. Имено, граѓаните се жалат дека таму почвата е контаминирана, дека отпадот не е однесен во депонија, туку е само затрупан во земјата. Па дали секторот, дали инспекторатот на животна средина има направено инспекциски надзор, дали е испитана почвата и што се случува воопшто со целиов овој парк, бидејќи веќе се работи на него, тампонирано е. Овој парк е наменет за деца. Дали децата ќе бидат заштитени и дали таа почва може да им го загрози здравјето? Второто прашање е до секторот за јавни набавки или до правниот сектор, а се однесува до договорот склучен со Елементар ПР. Согласно закон, членот 102 од Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, вакви типови на договор се забранети. Иако во јавноста во овој момент, додека чекав за прашање, искочи дека бараат спогодбено раскинување, сепак по кој основ е спроведена оваа јавна набавка и ако се раскине договорот со Елементар ПР, дали со некоја друга агенција повторно ќе се склучи ваков незаконски договор? Ви благодарам.